Благодарам, почитуван председател, почитувани пратеници. Законот за отпис на долговите на граѓаните се поднесува неполни два месеци по завршувањето на изборите и представува реализација на едно предизборно ветување на еден од назначаните проекти на владата на Република Македонија, кој што со ова станува реалност. Законот за отпис на долговите се однесува на оние на кои што најмногу им е потребна помош, на најсиромашните, на најранливите категории на граѓани. Тоа се три категории на граѓани. Првото е корисници на социјална помош, второто е невработени лица кои што бараат работа подолго од 12 месеци и трето тоа се лицата кои што се изложени на социјален ризик заради тоа што во семејството се случила смрт на едниот брачен другар или пак инвалидност или потешка болест што настанале во последните неколку години и како резултат на кој што не може да ги исплаќаат обврските. Со законот ќе бидат отпишани долговите во целост, значи главница, камата, како и трошоците за нотари и извршители за следните долгови, следните категории. Прво, долгови за електрична енергија, второ, долгови за топлинска енергија, трето, долгови по основ на кредитни картички, трансакцијски сметки и потрошувачки кредити кај банките што се класифицирани во двете најлоши категории на кредити Г и Д, и четврто, долгови по основ на радиодифузна такса. Истовремено, заедно со долгот за искористена електрична енергија, ќе се отпиши долгот по основ на комунална такса за одржување на јавно осветлување, што се наплаќа заедно со сметките за електрична енергија. Отписот на долговите ќе се заврши на следнава основа. ЕВН, банките, Македонска радиотелевизија, топлификација и сите други ќе склучат договор со Министерството за финансии и за износот на долг што тие ќе го отпишат кон овие категории на граѓани, ќе им биде одобрен даночен кредит, односно данокот на добивка што треба да го платат во 2015 година, ќе биде соодветно намален за толков износ колку што тие ќе им отпишат долг на граѓаните. Процедурата за отпишување на долгот ќе биде едноставна. По усвојувањето на законот од страна на Собранието на Република Македонија, Министерството за финансии преку јавните медиуми ќе ги повика заинтересираните граѓани, односно граѓаните кои што спаѓаат во овие категории што ги кажав, да поднесат барање за отпис на долгот. Барањето ќе се поднесува во центрите за социјална работа, во местото на живење и ќе оставиме рок од 30 дена, значи за сите граѓани да можат навреме да го поднесат барањето и да ја поднесат основната документација. Документацијата ќе опфаќа личен документ за идентификација, односно лична карта, извод од матична книга на венчани и писмена согласност за обезбедување на податоци поврзани со долгот. Доколку должникот е од третата категорија, односно заради болест во семејството се пријавува за отпис на долгот, ќе треба да се поднесе и медицинска документација од која што ќе може да се утврди дијагнозата на болеста. Доколку се работи за долг по основ на искористена електрична и топлинска енергија, ќе поднесат и копија од последната сметка за струја или за парно. Барањата на граѓаните ќе ги разгледува комисија, што ја формира Министерот за труд и социјална политика и во која што ќе има представници од различни државни институции и која што по службена должност ќе ги обезбеди документите и ќе ги провери фактите за да види дали граѓанинот што се пријавил ги исполнува условите и дали навистина спаѓа во овие три категории. Штом се утврди тоа и штом се потврди, ќе се донесе акт со кој што граѓанинот ќе биде известен дека му следува отпис на долгот и исто така ќе бидат известени деловните субјекти, односно банките, ЕВН или соодветно топлификација и Македонска радиотелевизија за истото. Прелиминарните разговори и состаноците што ги имавме со ЕВН, со банките и со топлификација, како и со Македонската радиотелевизија, укажуваат на тоа дека меѓу 50 и 100 илјади граѓани ќе бидат опфатени со мерката за отпис на долговите. Се разбира, кога ќе биде објавено и граѓаните ќе се пријават и ќе ги пријават долговите, точната бројка ќе биде утврдена. Меѓутоа, очекувањата се значи дека станува збор за голем број на граѓани во Република Македонија. Зошто владата ја предлага оваа мерка и овој проект? Од едноставна причина што колку и да добро се справувавме генерално и макроекономски со последиците на светската економска криза и долготрајната европска криза,
та ги исцрпе граѓаните во посебно најранливите категории на граѓани и без нивна кривица, без нивна вина, тие беа доведени во ситуација да не можат да редовно ги сервисираат своите обврски и истовремено заради дополнителни трошоци од страна на извршители, нотари и слично, не можат да ги подмират тие трошоци кои што се предлага да се отпишат. Токму затоа се предлага оваа мерка еднократно, значи сега, како проект, и немаме намера во иднина да ја повторуваме, бидејќи сметаме дека таа е резултат на наталожени проблеми што ги донесе екстерната надворешна криза и за која што граѓаните, за која што треба да им дадеме подршка на најранливите категории на граѓани, односно најсиромашните, преку предложениот отпис на долгови. Очекувам дека оваа мерка ќе биде подржана од пратениците во Собранието на Република Македонија. Ви благодарам.